Отсуството на еден од советниците од советничката група на СДСМ на денешната 13-та седница на Штипскиот општински совет го анулира тенкото мнозинство на оваа советничка група во однос на опозициониот ВМРО-ДПМНЕ. Токму и поради ова, за дел од точките што се очекуваше жестока дебата и чие изгласување беше неизвестно, случајно или тактички беа повлечени од дневниот ред. По предлагач на програма, односно на одлуката за измена на пренамена на распоредот на буџетот за 2018, ние како предлагачи ја повлекуваме оваа одлука за доработка, а исто така бидејќи е поврзана и наредната точка која што е исто така за промена на програмата за спорт, ги повлекуваме за доработка и понатамошни консултации. Останатите точки поминаа без тензии, вклучително и онаа за овогодинешните добитници на признанието 8 ноември. Првиот предлог е доцент доктор Билјана Балабанова за постигнување во сферата на науката и образованието. Вториот предлог е актерката Јелена Јованова за постигнување во сферата на културата, театарската и филмската уметност. Третиот предлог е Мишко Иванов, новинар, за постигнување во сферата на информирањето и подигање на стандардите во новинарството. И четвртиот предлог од комисијата е компанијата Kitgo Doel за постигнување во сферата на стопанството како обштествено одговорна компанија, која што направила големи исчекори во изминатите години и успеала да вработи доста луѓе, да го расшири својот бизнис, со тоа и да го промовира и градот надворот од територијата на Општина Штип. Едногласно, овие предлози добија зелено светло кај советниците. Инаку, 13-те предлог одлуки, 4-те поднесени годишни извештаи и исто толку програми, како и 2-те предлог програми и 1 предлог решение, заедно со советничките прашања, им земаа безмалку 3 часа работа на советниците. Тука не се вкалкулира дадената 30-минутна пауза поради дополнителни консултации во таборите на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Паузата дојде како резултат од неочекуваната промена на силите во Советот.